Господине Арсовски, пратениците од идната недела се враќаат во собранието, што да очекуваме обструкција или реални дебати по одморите? Мислам дека политичките тензии ќе продолжат. Не верувам дека ќе се свртиме кон реална дебата. Мислам дека дополнително политичките опоненти ќе се гледаат низ оптика на ниша. Така што не верувам дека ќе имаме некаква конструктивна дебата. Повеќе сум склон да верувам дека ќе продолжи со блокади и обструкции и собранието од сите страни. И на македонската и на албанската страна. За Македонија да ги отвори поглавите во Европската Унија, потребни се уставни измени, односно вредување на бугарите во Уставот. Дали очекувате дека во Собранијето ќе има двотретинско мнозинство за ова? Во овој момент тоа не изгледа веројатно, бидејќи за тоа е потребно барем некој од претениците на ВМРО да помена да гласаат. Во моментот таа партија изгледа хомогена околу својот став дека не би поддржале никакви уставни измени. Мислам дека притисокот кон ВМРО ДПМН ќе се зголемува. Ќе видиме колку долго ќе обстават кон тој став, особено доколку на вистина уставните измени се такви како што вели Европската унија и сегашната власт дека сега тоа се доста бени. Дали можеби не очекува сценарио како преспанскиот договор во смисла на тие промени на уставот? Можна е, не исклучувам такво нешто. Мислам дека повеќе притисокот ќе биде институционално кон ВМРО ДПМН, а не кон индивидуални пратеници. И мислам дека треба да го видиме текстот на предложените уставни промени, колку се тие навистина комплицирани. Ако е само додавање во преамбулата на бугарската заедница заедно со црногорската и хрватската, како например, мислам дека тоа е релативно бенигна промена и дека ВМРО ДПМН има проблем таквата да ја одбива на толк рок. Последните изборни резултати и натаму се препокувања меѓуполитички предизвикуваат препокување меѓуполитичките партии. Каков индикатор донесува тие и колку актуелната состојба на повеќе полиња може да иницира предвремени избори? Видете, индивидуални избори во Маврово, Ровтоше, Центар, Жупа и Тетово не се индикатор за општото политичко расположение. Нека да победи опозицијата, нека да победи власта, нека да победи албанската опозиција, односно која е парламентарна опозиција, но е власт во Тетово. Така што не можат тие да се земат како општ индикатор какво е расположението. Што се однесува до предвремени избори, во моментот изгледа дека изборите нема да бидат предвремени, туку дека ќе остане тврдењето на власта дека ќе бидат во редовниот термин некаде на пролет 2024. Што може тоа да го смени? Може да смени сериозна некаква енергетска криза или некаков распад на системот, или целосна блокада на институциите. Ако тоа се случи, мислам дека тогаш можеме да разговараме за предвремени парламентарни избори. Но во моментот изгледа дека тие сепак ќе бидат 2024. Господин Арсовски, ви благодарам за разговорот.